Вчера Философскиот факултет се слушна крик за слобода. Крик од нас студентите кои решивме да дојдеме и да одбраниме автономијата на универзитетот. И денес тој глас се слуша и тука, на техничките факултети. Уште од првиот марш, па до денес, се бориме за она која уставно му припаѓа на универзитетот, а тоа е неговата автономија. Тука сме да покажаме дека студентите не се само статистичка бројка на универзитетот. Тука сме да покажаме дека студентскиот активизам е жив и се шири како оган. Тука сме да покажаме дека не сме наивни и дека нема да подкликнеме додека не се исполнат нашите барања. Тука сме да покажаме дека секогаш треба да бидеме вклучени ние како студенти и професори во креирањето на политиките поврзани со високото образование. Одредени не навредува, политичарите го негира нашето постоење, но сепак успеавме да обединиме илјадници студенти кои маршираа на овие улици. Како што кажавме, дозволете да бидеме скептични на нивните ветувања, дозволете да бараме гаранција за она што ни е ветено, дозволете да им покажеме додека трае ова студентска автономна зона преку алтернативниот курикулум, дека може нашето образование да биде квалитетно и без притисок од државата. Дозволете ни го ова и ќе видите важноста на автономијата на еден универзитет. Затоа, со колегите од Филозофскиот и Филолошкиот факултет, прогласуваме автономна зона на техничките факултети, каде ги повикуваме сите студенти да ја бойкотираат формалната настава и да застанат покрај нас, бидејќи само заедно можеме да водиме оваа битка. Бидејќи само заедно можеме да добиеме оваа битка. Поздрав, Флеумци!